Значи, до каде сте и кои се првичните информации? Добро, ние сме некаде пред София. Заедно сме со министрот за здравство Филипче и министрот за надворешни работи Османи. Одиме директно во болницата да ги видиме нашите сограѓани кои што успеале да се спасат од страшната трагедија која што се случило. Во контакт сум со премиерот Стефан Јанев, кој што веќе ги посети луѓето, имав прилика да разговарам со еден од луѓето кои што се спаселе. Објасни дека спиеле во автобусот, кога се случнала експлозија силна, успеале да скршат еден од прозорците и преку тоа да се спасат неколку луѓе. За жал, другите не успеале. Се работи за страшна трагедија, заради тоа што најмногу се деца, 12 деца се помали од 18 години, а и другите млади луѓе, од 20, 22, 25, 30 години. Најголем дел се наши граѓани, еден дел има од Прешево, гледам, и од Србија. Се враќале од Турција, веројатно од екскурзија, со валето преку граничниот премин Капетан Андреево, поминале, легле во Бугарија и од Софија се опатиле према Благоевград, веројатно преку граничниот премин во Делчево, Девебаир, да влезат во Македонија за да си дојдат дома. Веројатно тоа е било дестинација. Дали се знае, велите, екскурзија од училишта, од каде? Не ги знаеме точно уште информациите, заради тоа што сите се насочени прво да видиме преживеаните, дали се живи и здрави, дали се во животна опасност. Второ, да ги дознаеме информациите, заради тоа што семејствата и на преживеаните и на загинатите ке сакат да имат информации. Треба од прва рака да ги дознаеме сите првични информации кои што ги има бугарските служби да ги споделиме, а секако заедно ќе се утврди од страна и на домашните служби кои биле дестинациите, од каде се враќале луѓето и сите други преостанати детали.